Започнување реформа во образованието во краток рок без подготовки, без стручна јавна дебата, може да доведе до далекусежни последици. Изучувањето на историјата, која од посебна обштествена важност, се губи во погорните оделенија и треба да остане како посебен предмет. Ова се клучните забелешки на Сенатот на Универзитетот Свети Кирил и Методи за најавениот нов концепт од министерката Мила Царовска. Неприродно се интегрираат обштествените, хуманистичките и природните науки и уметностите, истакнуваат од Сенатот. За реформата да се реализира е необходна согласност од сите сегменти во образовниот процес, сметаат членовите. Сенатот на новиот концепт за основно воспитание и образование гледа како на првична идеја која настојува да го усоврши и подигне квалитетот на нашето воспитание и образование, но за имплементирањето на овие генерални идеи потребно е многу повеќе време, повеќе човечки ресурси и обштествен капитал, како и на доградба на основните идеи во концепцијата, но и јасен план кој ќе не доведе до посакуваната цел. Против реформата во образованието застанаа студентите по историја од Филозофскиот факултет. Со герила акција пред Министерството побараа повлекување на новиот концепт. На најподмолен начин пробуваат да протуркаат нешто што нема да биде нова образовна реформа. Туку со сливањето на предметите едни во други ќе настане тотална деструкција на многу наоши предмети, а пред се на нешто што е државотворно за нас македонците, а тоа е македонската историја. Сепак Царовска е убедена во исправноста на реформите, се сретна со директори на училишта кои главно го поддржуваат новиот концепт. Забелешките од Сенатот на УКИМ Царовска вели дека не биле остри, а историјата непотребно се скандализирала. До Министерството за образование и наука стигнале 30 забелешки за новата програма. Како и досега, така и отсега, подготовката на целата имплементација на концепцијата си оди тековно. Сега станува збор за усвојување на документ концепт кој што треба да биде надограден со наставни програми кои што мора да се направат во консултативен процес со сите засегнати. Историја зошто се скандализира во јавноста, мислам дека тоа беше спин, обид за извртување на тезите во однос на новата концепција и поврзување на реформа во основно образование со надворешно политичко прашање на нашата држава. За ново предложената концепција реагира и Сдруженијето на информатичари на Македонија. Главната критика на Сдруженијето е дека со новиот концепт, наместо да се оди во насока на зајакнување на условите за реализација на воведените информатички содржини, се оди неколку чекори наназад и се брише и тоа што било предходно постигнато.